Слушајќи го гласот на народот во последно време, се решивме на оваа иницијатива од повеќе причини. Сметаме дека Македонија апсолутно не е нити спремна, па нити има волја во народов за да повлекуваме такви чекори каде што би вдомувале мигранти. Причина. Причината се прво, земјата како земја е во големи трошкови, како што кажува самата влада, во големи загуби и сега повлекуваме некој чекор каде што треба тие мигранти да се вдомат, да им се обезбедат соодветни услови за интегрирање во нашето општество. А сите знаеме дека во Македонија во моментов има и неинтегриран домашен народ и има народ каде што воопшто не е ни згрижен уште. Има народ каде што е и без домови, има и млади брачни парови каде што нема ни стан. Е, сега кога ние би дозволиле да дојдат тие мигранти, да ги вдомиме и да ги интегрираме во општество, пред се го газиме својот народ. Општината како општина, не само некој што треба, што бара мислење од граѓаните, некој што треба граѓаните да го однесат мислењето до општината и општината да го разгледа тоа мислење и да ги разгледа тие иницијативи. А дали мислиме дека е избрзана одлуката? Одлуката е таман на време, затоа што подобро е да се спречи него после да се лечи. Многу пати во животов, посебно ние овдека во Ѓорче Петров, сме осетиле дека во минатото, 93-та, 94-та година, беше иста ситуација каде што се викаше нема мигранти, нема кампови, одеднаш едно утро се разбудивме, видовме влечење градежен материјал на плацовите, багерите влезени внатре и спремање на градење на таков камп за бегалци или како и да е. Државата треба да се засекира за овие луѓе овдека што плаќаат даноци за да живеат во оваа држава. Треба да се засекира за нив, за нив да им помогне, да ги интегрира, да им овозможи на младите, да ги ситуира стамбено како и да е. Значи, пред се македонскиот народ, македонските граѓани што живеат тука, а па после да мислиме на другите. Ова е Македонија на Македонците и на сите останати што живеат во Македонија. На сите останати народи, народности, како сакате кажете. Али мигранти нас не ни треба. Нема вработување за нашите деца, немаме станови за нашите деца, нема логика, немаме градинки за нашите деца, они да ги сместат другите деца. Основно што за нашите деца нема работа и станови децата наши не може да се купат со нивните средства што ги имаат. Према тоа, мислам дека нас мигранти ни се сувишни. Немаме ни толкава територија ние за мигранти да примаме во Македонија. Колкава е Македонија? Една шака народ е, и една шака земја е. И таа нека остане на Македонија и македонците. Тука имаме едно средно училиште кое што е стопирано за да се изгради ново, заради тоа што има недостаток на средства. И претпоставувам дека тие средства ќе се упатат за станови или за мигрантите. Значи, треба да се работи на Ѓорче и на ова население тука да му се овозможи живот.